Пчеларство. Според книгата Ваташа од Петре Камчевски, секоја година во мај, во одредени простории во куќите или шупите, се земале по неколку унци бубино семе, кои потоа се редале през специјално направени полици, каде од време на време се подхранувале. Обично, таа работа ја работеле жените, но потоа, откако тие веќе ке засилеле со својот развој, било потребно истите се почесто да се прехрануваат. Најомилена храна на свилените буби биле листовите од дудинки или црници, кои се берале во поголеми количества, во зависност од количеството на свилени буби кои ги одгледувале. Во Ваташа, црниците се одгледувале во близина на лаките со ѓонче, а ги имало покрај реката Луда Мар. Во својот развој, свилената буба не живеела многу долго, само 2 месеца. Во текот на тој период, таа поминувала низ 4 фази на развој, тоа јајце, ларва, кожурет и ноќна пеперу. Јајцата се чуваат на студено околу 6 дена, а потоа се потопувале во топла вода и се оставале да се исушат на воздух. Потоа се ставале на топло место, се додека од нив не се изведат ларвите. Од секоја јајце излегувала по една мала бела ларва со големина од 6 до 7 мм. Иако мали ларвите се многу лакоми и се предпоставува дека секоја од нив јаде 30.000 пати храна повеќе од нејзината почетна тежина. Во текот на оваа фаза, свилената буба неколку пати ја отворила својата обвивка. На крајот од периодот од 30 дена, ларвата престанува да јаде, се закачува на парче слама и почнува да преде кожурец, создавајќи долги, непрекинати влакна, свилен конец. Ларвите се покриваат со тие влакна, се додека по 3 дена не е готов кожурецот. Бидејќи само од непробиените кожурци се добиват долго и тенко влакно, свилената буба со помош на пареа или жежок воздух се убива додека е во кожурецот. По уништувањето на ларвите со загревање непробиените кожурци се делат според бојата и нивните влакна се намотуваат на калем. За свилата да омекне, кожурците се ставаат во вода, која се загрева на температура до 60 степени. Потоа влакната од неколку кожурци се сложуваат во група и од нив се прави преѓа за ткаење на свилата. Преѓата која се добивала од влакната се употребувала за правање на ткаенина или за плетење на многу цврсти јажиња. Свиларите од Ваташа знаеле со додавање на соли од кала или железо да се подобри густината на ткаенината и да се подобри нејзиниот квалитет. Свилата во Ваташа ја правеле само жените и се сметала за женска работа. Секоја жена работала на бакарен сад полн со жешка вода, во кој ги потопувала кожурците. Со неколку остри удари, кожурецот се ослободувал од надворешната обвивка, а потоа тенките влакна се одмотувале и се плетеле во 2 до 6 влакна. Од еден кожурец се добивале околу 1000 метри свилено влакно. Кога бубите ќе се завиткале во кожурец по 10 до 15 дена, домаќинките или жените кои добро се разбирале од таа работа, ја влечеле свилата во мостури. Нив ги поставувале во топла вода и оттаму ги влечеле свилените влакна, кои потоа ги навиткуваат на мотовило, а потоа од конецот се правела свилена ткаенина. Обично со свила се ткаеле краиштата од другите платна, или пак се ткаело платно само од свила. Тоа платно, народски се викало буранџук. Од свилената ткаенина, која обично имала бела или жолта боја, во зависност од кожурците, жените правеле кошули, а со платното се правеле везени крпи, шамии или шкепиња кои обично ги носеле помладите жени.
Стилата како ткаенина најмногу е носеле жените, иако и мажите летно време носеле кошули од свил. Обично кога се правеле свадби, најголемиот дел од младите девојки и момчиња биле облечени во свилени кошули. Покрај тоа што од свилата се правела ткаенина, таа се употребувала за правење на торби, за топовски барут, за гуми за велосипед, за непробојни елици, за хирушки конец и друг. Я сумка.